Интензивната нега, инкубаторот е првото живеалиште на дел од новороденчињата во клиниката за гинекологија и акушерство, родени некои во шестиот месец од бременоста на мајката, со килажа измерена во грамови. Најмалиот јунак на клиниката Бекин беше роден со 700 грама во 23-та недела од бременоста на мајката. Минатата година се родени 681 предвремено родено бебе. Најважно е во првиот час од доаѓањето на свет да има добра здравствена нега, за бебето да има во иднина добар и квалитетен живот. Професорката Петковска од интензивната нега објаснува дека во смртноста на предвремено родените бебиња од некогашните 21% е намалено од 7 до 10%. Дел од предвремено родените остануваат во интензивната единица и по 3 месеци. Имаме во моментот на оделот дечиња од 26-25 гестацијска недела, тие се од по 600 нешто грама. Значи, и тоа е целта на интензивната, да ги третира децата под килограм и 500 и под 32 гестацијска недела. Тоа се најризичните, а секако што е пониска неделата и што е пониска телесната маса на раѓање, се поранливи и по неспремни да се соочат со сите предизвици, а затоа е тука модерната медицина, затоа сме ние тука. Оваа бројка на светско ниво ни кажува дека прематуритетот останува глобален проблем и водечка причина за смртност на децата до својата пета година, а делот преживеаните деца ќе се борат со последиците до крајот на својот живот. Директорката на клиниката Ирена Алексиоска Папастиев објасни дека најголема причина за предвремено породените бебиња е здравјето на трудниците, а големо влијание има и возраста на жената. Како новина на клиниката е што од наредна година ќе се воведе скрининг кај трудници со висок крвен притисок. За бесплатна скрининг програма за детектирање на овие пациентки кои што би развиле преекламсија. Што тоа значи? Дека сите трудници, еве тоа нека биде апел до јавноста и до сите матични доктори, ќе може да бидат испратени на клиниката за гинекологија и акушерство, на која што е обезбедено соодветни помош и реагенци од страна на Министерството за здравство, каде што секоја трудница ќе биде навремено детектирана дека има ризик за појава на оваа преекламсија. Најважна улога има целиот персонал на клиниката, од медицински сестри до доктори. Медицинската сестра Тања Трајковска, која 25 години работи на интензивната нега, ќе издаде прирачник за предвремено родените бебиња, кој ќе им биде од голема помош на родителите.